Си биле еднаш две земјоделски компании кои што се бореле за последното парче драгоцено и плодно земјиште, кој ќе го купи. Првата компанија била голема и моќна, а другата била нова, но снаодлива и проактивна. Проблемот со последното парче земја било тоа што двајца сопственици кажувале дека земјата е нивна. Па така, компанијата која што била голема и моќна, имала и пари, и време, и ресурси, изнајмила цела армија од адвокати да провери и да го истресе секое парче документ, за да најде кој е вистинскиот сопственик, како би можеле да ја купат земјата од нив. Втората компанија, која што била нова и ги немала ни парите, ни времето и ресурсите и не можела да игра таа игра, решила да игра своја игра. Па така, сопственикот на компанијата која што била снаодлива и проактивна, направил два состанока со газдите кои што тврделе дека се сопственици на земјиштето и од двајцата го купил земјиштето. Тоест, на двајцата им платил за земјиштето. Проблемот бил решен, земјиштето било негово. Дали тераме правда или се однесуваме правилно? Дали го решаваме проблемот или креираме исти?